Сакаме да зборуваме за регулациските планови и деталниот урбанистички план, деталните урбанистички планови во градот и оние потреби што ги имаат стопанствениците. Сакаме да зборуваме за фудбалот, спортот, ракометот во нашиот град и, меѓу другото, едно од главните компоненти што сакам денес да го претставам на нашите стопанственици, сите проекти што ги гради и што се во план од општина Прилеп, ќе ги презентирам, а со посебен осврт сакам посебно да истакнам за градскиот стадион, затоа што мислам дека сите знаете, е во фаза на завршеток на градба и да кажам дека до крајот на оваа градежна сезона ќе биде завршено. Благодарение, тука гледам јас изведувачот, компанијата Изофаст, сакам да упатам вистински благодарност за тоа што максимално се ангажира да го заврши стадионот до крајот на оваа градежна сезона, а се надевам дека и Фудбалската федерација на Македонија ќе заврши со тревникот, така да се надевам, ако се биде по планот од Фудбалската федерација, дека на 3 ноември ќе гледаме фудбалска утакмица на градскиот стадион во Прилеп. Регионалната канцеларија се обрати до Агенцијата за вработување и, поддржана благодарение на директорката и на нејзината непосредност, ги дознавме клучните факти кои што ни окажуваа колкав е бројот на активни баратели за да го остварат својот работен однос. Од тие причини во моментов правиме интервјуа со сите нив, за да ја видиме состојбата зошто истите тие, и покрај тоа што им се нуди работна позиција, немаат интерес да го реализираат своето основно право воспоставување на работен однос. Имено бројката која што ја добивме е прилично голема, е 6964 активни баратели на пазарот на трудот, а од друга страна па стопанството се соочува со проблем на невозможност на најдување на многу мал број на вработени за да може да ги реализираат своите бизнис планови. Клучно и најбитно е во моментот да се прочесла списокот, да се види реалната состојба, колкава е побарувачката на работената сила во нашиот град и која е понудата. Од кога ќе имаме таа состојба, тогаш ќе одиме со конкретни мерки за надминувањето на евентуалниот недостаток на работна сила која што би ни требала во нареден временски период од 5 години за да може да се реализираат бизнис плановите на стопанските субјекти во нашата општина Прилеп.